Како сте, дечки, добро дојдовте во новото видео. Денеска сме во Грција. Не знам што, тука има некој багер. Тоа не е добро за гледачите. Ми го уништува целиот стрим. Еве сме тука. Тука се некои пингвини. Нема што. Да, еве сме тука пред нашата куќа. Некои багери, не можам да ги поднесам. Еве сме тука ние, дечки, во новото видео на мојот канал. Сакав да ве изненадам и да не ве лажам дека ќе снимаме ново видео. Ево го нашиот двор. Таму има некој багер. Тука имаме, како што можете да видите, тука имаме едно, две масички. Еве уште едната. Тука имаме вака, тука за правење скара. Гледате, тука имаме едно лавабо. Тука имавме на ова место, тука доле имавме еден фрижидер, ама го внесовме внатре. И тука имаме за палење. Тука имаме едно, како што можете да видите, едно голче. Мало. Тука имаме како кабина една. Да. И еве тука имаме подрум. Вака. Тука имаме една како мала терасичка. И така, сега сме тука. Да. Еве сме во нашето ново видео. Влегуваме внатре да ви ја покажеме малце куќата. И сега ќе се вратиме само за 5 минутки. И дечки, еве сме пак во видеото. Тука имаме како, ево тој фрижидер што ви кажав. Тој ни беше надвор, ама го внесовме внатре, зашто што прави надвор? Кај таму на жеското и така. Тука имаме една дневна соба за лежење. Тука имаме и еден, како што можете да видите, и еден телевизор. И ќе се видиме после да направам нешто. Чао, ќе се видиме после, ама мора малце, знаете, да направам нешто и се гледаме после. И дечки, еве се вратиме во видеото. Тука сега малце да искочиме надвор на ветер. Знаете колку е жешко. Не знаете во Грција колку е жешко. Само што станавме вчера, стигнавме во 1 сабајле. Не можев да ви снимам, зашто стигнавме во 1 сабајле и многу беше касно и не ни спиев по пат. Само пола сат и морав одма да се легнам, зашто многу бев уморен. И ете, сега сме во видеото. Знам дека ви кажав дека вчера ќе искочеше уште едно видео, ама не искочи, зашто многу беше касно. Мислев дека ќе одиме порано во Грција, така, на кај 5, 6, на кај 4, 5, ама ние отидовме у 7 и пол и стигнавме во 1 сабајле. И не можев да ви снимам видео, затоа извинете, но затоа сега сме денес во видеото. И еве тука сме во дворот. Тука имаме многу расцветани дрвја. Имаме бело, па Па тука имаме едно розово. Тука имаме уште такви бели, розови, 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 розови до крај. И тука уште имаме и едни црвени. Тука можам да ви снимам. Гледате црвени ружи или и тие се розови, ама потемни. Не знам. И така. Еве тука продолжуваме со розови. Па тука пак со розови, тука имаме као некои вака вештачки билки. Тука имаме исто розови, па таму имаме горе, како што можете да видите, бели. И тука се така ни се расцветани. И така. Сега сакам да влезам внатре да ви ја покажам и куќата. Но не можам. Ќе се видиме внатре во куќата. И дечки, продолжуваме со нашето видео. Тука сме, еве внатре. Само тука сме внатре да снимаме видео и еве сме тука. Само сме во оваа наша соба, ама дека тука има некои работи, јас не влегувам. И затоа, еве сме тука и поздрав! Сега само ќе го стопирам видеото за 3 секунди. Три, два, еден. Ќе продолжуваме кај што влеговме во таа соба. Се искачаме. Имаме тука да лежиме и да ви раскажам нешто за... Сакав да ве изненадам дека ќе одиме на море и да ви снимам на море, ама не знам дали може да снимам на море. Ќе после кога ќе одиме на плажа, ако одиме на плажа, зашто имаме еден проблем. Ама не го кажувам зашто не сакам да го знаете. И еве сме тука. Тука имаме проблем, ама не ви ветувам дека ќе снимам видео како сум на море во Грчка. Не ви ветувам, ама мислам дека ќе снимам. Затоа сакам да ви соопштам да не се љутите на мене ако не ви снимам, зашто може и да не одиме на плажа денес, ама мислам дека утре или задутре ќе одиме. Затоа ви викам дека ќе снимам видео на плажа, ама не ветувам, само ви кажувам да не ми се љутите. И ќе снимам видео како сме на плажа. Затоа, чао. И тоа беше од денешното видео. И сега ќе го изгасам и морам да го едитирам. Чао!